Откако преработувачите се стекнаа со државно земјиште за одгледување на оризовата култура, во производствениот регион започнаа да важат други правила во откупот на арпата и белиот ориз. Практично, токму собствениците на преработувачките капацитети, кои обезбедуваат значајни количини собствено производство, ја диктираат динамиката во откупот и цените на пазарот. На почетокот на откупната сезона држат ниски цени, во меѓувреме покривајќи го пазарот од собствени количини, што ги става во незавидна положба индивидуалните производители кои немаат каде да го чуваат родот, па се принудени да го продаваат поевтино. Кога ќе се намалат залихите, тогаш цените по автоматизам одат нагоре. Но од тоа корист имаат само помокните оризопроизводители, кои се опремени да ги чуваат залихите по долг период, односно да начекаат подобри цени. Пронешниот министер за земјоделие Љупчо Димовски при неодамнешниот престој во Кочани истакна дека овој проблем на земјоделците може да се реши единствено доколку на преработувачите не им се дозволи да земаат под закуп државно земјиште. Прво што морам да кажам е ревидирање комплетно на распределбата на државното земјоделско земјиште. Сериозно ќе се посветиме на тој проблем, затоа што сите знаеме дека големи површини се доделени на компании кои што вршат откуп, а преку собственото производство фактички вршат диригирање или контролирање на висината на откупната цена. Тука мора да се расшири со ситуациите. Втората работа е ревидирање на лиценците на откупувачите и ставање дефинитивно ред во откуп, може да биде обштествено одговорна компанија, таа која што ќе излегува во пресред на земјоделците и да нуди коректна откупна цена. За таа работа, секоја година, пред почетокот на сезоната, ќе се дефинира во соработка со Институтот за Орис и со Факултетот за земјоделство и храна просечната производна цена, која што ќе биде репер за висината на откупната цена. Да не се дозволи да откупната цена биде пониска или на ниво на откупната цена.